Вонредно издание на вестите, добра вечер. Нов, досега непознат вирус за човештвото се појави во Кина. Вирусот е фатален по здравјето на човекот. Светската здравствена организација предвидува жртви во застрашувачки бројки низ целиот свет. Во изминатите 24 часа се бројат 2 милиони заразени и преку 230.000 жртви. Вирусот е сосема непознат за науката и сите големи светски институти веќе го истражуваат и се надеваат за решение против него. Во нашата земја се воведува двонеделен карантин. Целиот сообраќај се стопира, автобуските станици, железниците и аеродромите се затвараат за патници. Останете дома. Првиот случај во нашата земја е регистриран пред половина час. Повторувам, останете дома.